моментов, како што гледам и по текот на вчерашниот ден, падна огромна количина на дожд, која за жал предизвика огромни штети, особено на овие граѓани што се тука. Потполно им се уништени домовите, сѐ е поплавено таму, немаме дури ни пристап. Формиравме кризен штаб, со тој кризен штаб одлучивме времено да ги сместиме тие најзагрозените што се, што немаат каде да се сместат, во оваа спортска сала. За среќа, колку-толку има грејање, во соработка со Црвен крст обезбедивме креветчиња, обезбедивме ќебиња, нешто храна.